Дозволете ми да одговорам на прашањата пристигнати до прес-центарот на ВМРО-ДПМНЕ. Пристигна две прашања од редакцијата на Алсат. Ќе го прочитам во целост. Собранието го чекаат важни именувања и избори како избор на народен правобранител, можни измени во изборен законик и нови членови на Државната изборна комисија пред локалните избори и така натаму. Па следуваат две конкретни прашања. Прво, дали имало преговори со власта за објавување на јавен оглас за народен правобранител? Веднаш ќе одговорам, не, ниту имало преговори, ниту пак некаква консултација, ниту пак сме повикани на консултација. Што се однесува до нашиот став, бараме изборот на новиот народен правобранител да биде на предлог на опозицијата, на предлог на ВМРО-ДПМНЕ, со едно образложение, бидејќи власта и инструментите за право и правда се неспособни под палката на Зоран Заев. И токму затоа мафијата царува во Република Македонија. Дополнително, сведочевме вчера дека јавната обвинителка за организиран криминал, Вилма Русковска, е лута и чувствувала страв од ВМРО-ДПМНЕ, а тоа значи дека кај неа отсуствува и воопшто ја нема основната карактеристика за јавен обвинител, а тоа е објективноста. За тоа дека зошто некои се гонат, а некои не, и за сите детали во однос на овие мои искажувања, обратете се за став кај Зоран Заев. Ќе одговорам и на второто прашање. Дали имате некој посакуван модел за нов состав на Државната изборна комисија пред локалните избори или сте да остане актуелниот модел? Ниту за ова нема консултации, немало разговор од страна на власта. Што се однесува до изборниот модел, ние веќе го кажавме нашиот став за еден изборен круг, а од власта сѐ уште нема никаков став. Ви благодарам на вниманието.